Дете кај кое има утврдена дијагноза може да оствари право на семејна пензија, доколку е неспособно за самостоен живот и работа, кој факт го утврдува Комисијата за оцена на работната способност со донесување на наот, оцена и мислење. Во случајов, многу битен факт е датумот на настанување на неспособноста. Датумот на настанување на неспособноста е потребно, односно неспособноста е потребно да биде настаната пред смртта на родителот кој го издржувал барателот, односно детето, или најдоцна една година по смртта на родителот. Исто така, дете со утврдена дијагноза може да оствари право на семејна пензија, доколку е лице со утврдена инвалидност согласно прописите на социјалната заштита. Во тој случај не е потребен наот од Комисијата за оцена на работна способност, туку е доволно да се достават документи, односно наоди и категоризација од соодветни институции, за да се докаже инвалидноста на детето. Во првиот случај, кога се работи за неспособност за самостоен живот и работа, се бара и издршка од родителот, починатиот родител, од кого се бара правото на семејна пензија, додека во другиот случај, кога се работи за дете со статус на инвалидност, не е потребна издршка, туку е доволно само да се достави документација со која ќе се потврди инвалидноста.